детските солнышта пусти, завод за приказни нови. Сега е земята. Беше кирка на музикант. Беше облечена в бело и сегаш изгледаше изплашено. Ей, и защо се смееш? Косата си која ще е како не е разстрелена. Ей, тоа не е твоја грижа. Ей, почекай, сакам нешто да ти кажам. А ти читаш книги? Да. Јас го читам сега Оливер Твист, а ти кои книги си ги имаш прочитано? Па, Приказните од Илијада и една ноќ, Робинзон Крузо, Голиверовото патување и Сината птица. А ги имаш ти тие книги? Не, јас не имам книги. Ги позаимувам од синот на инспекторот, а за возврат му цртам. Му цртам луѓе со пушки, пиштоли, индијанци. А зашто му црташ ти јунаци кога не си силен како Пенчо? Па, еве цртај, да речеме, цртај му цвекиња. Цвекиња? Да цртај ми гула, па јас ти ја дам Снежана и седомте чужиња. Е, не ми треба твојата Снежана. И само да знаеш, Пенчо се прави силен затоа што се дружи со Баждар.